Со одлуката на 61-та седница на Советот на Општина Кочани за доделување на специјално товарно возило без надомест на Општина Чешиново Облешево, денеска градоначалникот Ратко Димитровски го изврши примопредавањето на градоначалникот на Општина Чешиново Облешево Косте Деличков, со што јавното предпријатие од оваа општина доби товарно противпожарно возило за специјална намена. Во рамките на меѓуопштинската соработка која што имаме со соседните општини, денеска ја реализиравме одлуката на Советот од 26.4. Односно на Општина Чешиново Облешево, без надогнада им го отстапивме противпожарното возило марка ТАМ, кое што се служи, го користевме во нашата територијална противпожарна единица. Очекувам дека ќе им користи на Општината Чешиново Облешево за намени кои што тие го има, ги имаат зацртано и дека ќе биде од корис и оваа соработка ќе има и понатаму и во други области. Градоначалникот Коста Деличков изрази благодарност до Општина Кочани за донацијата која е од особено значење за комуналното предпријатие. Голема благодарност до Општината Кочани и до Советот на Општина Кочани со тоа што добивме возило за противпожарна единица. Мислам дека нашата општина е општина која нема противпожарна единица. А ние сме во размислување да направиме таква противпожарна единица. Сега сме вклучително со самото комунално предпријатие. Овој возило ќе не биде од голема намена со тоа што и самото комунално предпријатие ќе има потреба да излегува на терен со него и за сите можни потреби на граѓаните на Општината Чешиново Облешево. Уште еднаш голема благодарност до Општината Кочани, до Советот Општината Кочани и мислам дека и понатаму ќе соработуваме овие две општини. За карактеристиките на возилото, командерот на територијалната противпожарна единица од Кочани Дијан Чарсов изјави. Истото значи може да носи 8 пожарникари, односно 8 лица во случај на потреба. Ние од наша страна му вградивме и резервар за вода со носивост од 1000 литри, што може дополнително да го искористат во случај на потреба. Инаку ова возило е во добра состојба, така што истото може да се искористи, значи и да биде вклучено директно во секој момент доколку има потреба од страна на комуналното предпријатие на Чешиново Облешево. Со оваа донација им се олеснува работата на комуналното предпријатие од Општина Чешиново Облешево и на територијалната противпожарна единица од Кочани. Соработката помеѓу овие две општини ќе продолжи во иднина, најавија градоначалниците од двете општини.